Добар ден, почитувани гледачи, добро дојдовте во новото издание на Отворената програма и визита посветена повторно на нашето и вашето здравје. Денеска во визита зборуваме за трансплантација на арскавица, зошто, кога, во кои случаи, во кои ситуации, зошто доаѓа до оштетување на арскавицата, кои пациенти се кандидати да се направи трансплантација на арскавица, кои критериуми мора да бидат исполнети пред самата интервенција, колку трае постоперативниот период, што е она што е најважно да треба да го знаеме токму за сето ова за кое денеска зборуваме во визита со доктор Небојша Настов, специјалист по обшта хирургија, субспецијалист по травматологија, раководител на одделот за травматологија во Универзитетската клиника за хирурски болести Свети Наум Охридски, Скопје. Добар ден и добре ни дојдовте. Добар ден. Ќе почнеме на почеток со улогата и функцијата на арскавицата. За полека-полека да дојдеме до оној момент кога веќе ќе дојде до нејзино оштетување, кои се можностите кои се нудат за нејзин третман. Значи, арскавицата, како специфично ткиво во организмот на човекот, се наоѓа на, условно кажано, сите краишта на долгите коски и на кратките. Фактички учествува во формирањето на сите зглобови во човековото тело. И заради незината специфична градба, та е неосетлива на болка и овозможува, условно кажано, мазно движење, значи без подмачкување на самите зглобови. Како ткиво кој што се наоѓа во сите зглобови, таа е подложна на оштетување. Повише се подложни на оштетување оние зглобови кои што повеќе се оптеретуваат и претежно се јавуваат оштетување на зглобовите на долните екстремитети, заради тоа што човекот е суштество кој што се движи на нели на нозе исправено и заради тоа доаѓа до почесто оштетување на рскавицата на скочниот зглоб, коленото, колкот, па понатаму и на останатите зглобови во зависност од навиките на самата индивидуа. Најголемиот терет тука? Па најголемиот терет е секако на нозете, да. Значи. Да. Коленото некако најчесто е зафатено од оштетување на рскавицата, заради тоа што представува најголемиот зглоб во човековото тело, кој што генерално ја спроведува целата тежина од горниот дел на телото кон стапалата. Така. Причините за оштетување на арскавицата се многобројни или па кои се оние најчести? Причините се... Добро е да се знае причината, да, за да причините, се знае што причините за оштетување може да бидат генерално поделени во две големи групи. Значи, може да бидат во стекнати, може да бидат во вродени. Тие се некако таа наједноставна поделба. Вродените се јавуваат како последица на одредени метаболни пореметувања, како последица на некои хормонски пореметувања, како последица на пореметување на надолжната оска на екстремитетите. Или пак од друга страна, стекнатите може да бидат последица на повреда, последица на преоптоварување на одредени зглобови и најчесто последица во модерното време, модерната болест, гојазноста. Значи, зголемената телесна тежина може да доведе до оштетување на рскавицата, посебно на зглобовите на долните екстремитети. Така, но и со текот на возраста таа самата, нели, како поминуваат годините? Да, генерално како и сите ткива во организмот, и рскавицата старее. Секако дека секој организам, значи секоја индивидуа е програмирана, значи со одреден генетски код, кој што генетски код предвидува идеална тежина, идеална висина, идеална концентрација на масти, протеини, сите останати состојки во телото и се што ќе биде надвор од тој идеален генетски код кој што го носиме во себе, предизвикува за побрзо старење, односно побрзо трошење, како на другите ткива, така и на рскавицата. Така. Рековте, не е осетлива на болка, значи дека кога ќе почне незиното оштетување, може првично и да не почувствуваме па, дека да, нешто се да. Случува, сето дека не дојде она силна интензивна болка, да, па може би тоа ќе ни биде генерално знак. За тоа и е специфично ткиво рскавицата. Значи, тоа е такво ткиво кое што во себе нема, значи нема свои собствени нервни завршетоци, односно нерви, нема свои собствени крвни садови и заради тоа едно е неосетливо на болка, а од друга страна е многу тешка неговата регенерација, односно незината регенерација на рскавицата како ткиво, односно како орган во човековото тело. Токму овие причини доведуваат до тоа да кога пациентот веќе ќе се пожали на одредените тегоби од страна на зглобовите најчесто, нели? Тогаш е веќе многу касно, да речеме, веќе процесот е толку напреднат да веќе правиме муабет за многу напреднати артрозни промени на самите зглобови. Но за среќа постојат одредени симптоми кои што
ни даваат некакви знаци дека има некакво почетно оштетување на самите зглобови и тие симптоми неретко пациентите ги препознаваат и доаѓаат, за среќа одреден број на пациенти доаѓаат на време, па може да се превенира, односно да се превенира понатамошното оштетување. Не можеме ние да го спречиме комплетно, но можеме да го успориме понатамошното оштетување, со тоа да го успориме процесот на уништување на раскавицата. Така, бидејќи ако не се преземе нешто, тоа само ќе се влошува понатаму, така? Да, генерално, не е добра логиката дека ме боли, условно кажано, колкото или ме боли коленото, ќе се напијам апче против болки и со тоа сум го решил проблемот. Така. Лековите не го решаваат. Па не го решаваат, токму заради она предпоставка што на почетокот ја кажав, дека се што ќе се внесе, значи дали по пат на инекција, дали по пат на таблета, значи треба да дојде преку крвотокот, треба да дојде до одредено ткиво. Генерално раскавицата нема свој крвоток и заради тоа многу мал процент од лекарствата кои што се взимаат на уста или во некоја интрамускулна или интравенска апликација доаѓаат до самата раскавица. Од друга страна па тие предизвикуваат да не се чувствува болката, која што болка пак е заштитен механизам на телото на човекот. И влегуваме во еден така наречен порочен круг во кој што пациентот не чувствува болка, мисли дека го решил проблемот, продолжува и понатаму да оптеретува и повеќе, со тоа уште повеќе го забрзува процесот на оштетување на раскавицата и сето тоа се врти во круг. Така. До на крај доаѓа на комплетно уништување на зглобовите. Така. Никогаш и некои хронични болести и други заболувања така може да бидат причина така за Генерално реуматските заболувања, реуматските заболувања и доста метаболни заболувања кои што предизвикуваат ложење на одредени крајни продукти од метаболизмот, наместо да се сфрлаат преку мокрачата или преку столицата, доаѓа до нивното ложење во зглобовите, како последица на тоа доаѓа до оштетување на зглобната раскавица и многу побрзо незино, условно кажано, старење. Така, да. Велиме, како и кај секое заболување, така и овде важно е да се знае причината која довела до оштетувањето, за да се види каков третман ќе се примени. Можностите кои се за третманот на... Генерално, можностите на третманот ни ги диктираат причините кои што довеле до тоа. Значи, доколку се работи за метаболни пореметувања, најчесто и гихтот, да речеме, еден од тие, или реуматската треска. Значи, тие се состојби кои што треба да се лекуваат медикаментозно. Значи, се лекува основната болест и како содржање под контрола на основната болест, нормално постепено доаѓа до успорување на оштетувањето или прекинување на оштетувањето на самата зглобна раскавица. Доколку се работи за пореметување во така наречената статика на самиот организам, односно на човековото тело, каде што имаме пореметување на надолжните и попречните оски на телото, тогаш нормално дека доаѓаат во предвид некакви зафати или корекции, кои што може да бидат, не мора оперативни, може да бидат и со носење на одредени помагала, кои што доведуваат до успорување на процесот на оштетување на раскавицата во оној дел од телото кој што има пореметена оскина подреденост, да речам. Така да многу ни зависи крајниот третман од причината. Не секогаш сме во состојба да најдеме причината и заради тоа има еден голем дел на заболување кај човекот кој што се условно кажани идиопатски. Тоа е еден термин кој го користиме ние за да дефинираме нешто кога не знаеме од што е дојдено. Од што е причината, така да во таа ситуација тогаш сме приморани да ги лечиме последиците, а не можеме да ги лечиме причините за настанување на оштетувањето. Така. Кога станува збор за трансплантацијата на раскавица, сега ќе посветиме поголем дел од емисијата токму на сето тоа и за самата процедура и предходната подготовка, критериумите за еден пациент да биде кандидат за да се направи сето ова, меѓутоа сакам да споменам дека точно пред речиси една година, април за неколку дена, нели, ни доаѓа оној момент кога првично и првпат нели се направи трансплантацијата на раскавица, единствено кај нас во Универзитетската клиника за хирурски болести Свети Наум Охридски и пошироко во регионот. Па, да, помина веќе една година од таа прва интервенција. После долготрајни припреми, значи заради тоа што не е само едукацијата дел од решавањето на проблемот на трансплантацијата. Значи самата трансплантација како процедура бара одредена техника, одредена апаратура и одреден помошен персонал кој што треба да биде едуциран и обучен за да може да се изведе самата техника.
Сето тоа е врзано исто така со високи финансиски издатоци. И бидејќи се работи за универзитетска клиника која што е во составот на јавното здравство во Македонија, се трудевме сето тоа да го инкорпорираме во пакетот на услуги кој што ги нуди Фондот за здравствено осигурување, заради тоа што генерално трошоците се стварно високи, номинално се, ако би ги набројувале, не би влегувало сега нели во тие математики, но трошоците се стварно високи и требаше убава припрема, убаво образложение за да сето тоа се образложи, за да можеше тоа да влезе во овие, да, во оваа фаза на што би рекол на екзекуција, фактички на изведување на, да, оперативните интервенции. Во последната година имаме направено 3 трансплантации до сега, затоа што тука сме и ограничени со бројот на трансплантации кои што ни се дозволени од страна на фондот, заради ограничените средства, нели? И така да имаме направено 3, веќе пациентот, фактички првиот пациент кој што е опериран пред една година, е пациент на 32 годишна возраст, тогаш сега 33-34, кој што и клинички, и на контролните графии, кој што, магнетни резонанции, кој што ги направивме, има комплетно пополнување на дефектот на ръскавицата, кој што е во овој период, во последните 6-7 месеци, е комплетно безболен, со комплетно обтеретување, се правеше трансплантација на ръскавица на коленото. И сега сме апсолутно задоволни и ние, како тим кој што го работеше тоа, и пациентот е задоволен, доаѓа на редовни контроли. Понатаму, втор пациент беше пациент на 17-18 годишна возраст, кој што имаше, кај кој што се работеше за акутна повреда, каде што имаше настанато дислокација на чашката на коленото, со, како последица на таа дислокација, откачено повеќе од 50% од рскавичната површина, која што немаше услови да биде вратена назад, заради тоа што беше само комплетна рскавицата, без подлогата, да речем условно кажано, од коска. Така да и тука се одлучивме на таа процедура. Пациентот е секако добар и пред неполни 2 недели се направи третата интервенција, која што е исто така, е млад човек, травматска повреда на коленото. И тука веќе кај последната треба да помине период, постоперативен период, да, е сега за сега, да, уреден, ќе видиме понатаму. Така. Доволен е период од една година за да се видат нели резултатите, а велиме секогаш кога нешто ново се применува и се воведува, е важно и добро доколку е успешно и добро за здравјето на пациентот. Да, генерално така? ова е еден од методите, ова е еден од методите кој што може да, со кој што може да се третираат овој тип на пациенти. Секако постојат и други методи, но генерално се работи за, условно кажано, биолошки метод. Значи, метод кој што не подразбира вградување на надворешни страни тела во самиот организам и кој што доколку биде прифатен од страна на организмот и биде коректно сработена самата процедура, овозможува долготрајно користење на индивидуата, на пациентот, на своето собствено колено, на својот собствен зглоб. Значи, не мора да биде само коленото, може да биде колк, може да биде скочен зглоб, може да бидат и други зглобови, но генерално овозможува подолго уживање на пациентот на собственото ткиво, на собствените... Па и на тие години, нели во тие години, да, кога тие години, се прави, и најдобро. Не е ни многу препорачливо како... да се оди со тие протетски замени, освен во ситуација кога мора. И уште една работа плюс, дека на крај секогаш повторно ни останува, доколку и овие процедури не успеат да го подобрат квалитетот на животот на тие пациенти, да понатаму во иднината може да се изведе повторно протетска замена на зглобот. Така, така. А како критериуми или предуслови кои што мора пациентот да ги исполнува за да се направи трансплантација на рскавица? Кај кого може? Па, генерално... Има ли некакви ограничувања? Има ограничување. Ограничувањата се прилично стриктни заради тоа што, па ќе кажам, се работи за биолошка процедура која што бара основни некакви предуслови, но исто така се работи и за скапа процедура која што мора да има некаква оправданост во незиното применување. Значи, заради тоа постојат многу ограничувања, но оние кои што се битни за општата популација се дека тоа се изведува кај пациенти до 40-42 годишна возраст, не над тоа. Повторно ограничување е телесната тежина, односно така наречениот body mass index, значи тоа е соодносот помеѓу телесната тежина, висината и површината на телото,
се има коефициент кој што се рачуна и тој би требало да биде не поголем од 32 за да пациентот влезе во категоријата на пациенти кандидати за трансплантација на раскавица. Исто така, трансплантацијата не се препорачува, дури сите светски препораки се да не се изведува кај пациенти кои што се пушачи. Е, сега, под пушачи, светските критериуми се многу стриктни, така да тоа е над 5 цигари дневно, што значи дека тоа е она што е, да речеме, како лимитирачки фактор, иако ние немаме можност да провериме дали пациентот пуши 5 да, или 10 так. или 50 цигари, но генерално оставаме на совеста неговата на совест точно да, така да да ја каже вистината така фактор, да, кој ќе одлучи. Така да. Ќе ги слушнеме гледачите па потоа и ќе преминеме комплетно како се изведува целата нели процедура, што значи трансплантацијата на раскавица. Имаме и некои фотографии кои што вие ни ги испративте за да можеме и да видиме всушност како изгледа. Тоа добар ден, доколку веќе го имаме и првиот гледач, повелете да слушаме. Јас сум од Кладарци, дали е тоа канал 5? Да, веќе сте во визита вклучени, повелете со прашањето. Сакам едно прашање до докторот во врска со мојот собрк. Има направено 3 операции на коленото. Има пластичен лигамент и 2 пати од менискус. Е направен и оштети на раскавица. Сега нешто има многу голем пак проблем после ваа операција на менискусите. Пак му отечува ногата, пак вода му вадеа. И нешто му предложуваат беше во окрит за протез. Дали е добро да се направи, дали има некоја превентива пред да се направи пак уште една операција, да молам доктора да ми одговори. Добро. Доволно е, доктор Наслов, се тоа. Па, возраста не ја слушнавме на пациентот генерално. Дали сте се уште на линија? Не. Да, се исклучи гледачката. Значи, се зависи од возраста, сега јас не можам да проценам за која возраст се работи. Но, генерално, ако е направена лигаментопластика, односно реконструкција на лигамент, предпоставувам предниот вкрстен лигамент кај пациентот, оперирани двата менискуса, мислам дека колегите кои што му го предложиле тоа, направиле комплетен увид во ситуацијата и дека најверојатно тоа е најпаметното решение за пациентот, заради тоа што после толку реконструктивни зафати, да. Најверојатно се работи за многу обилно, многу обемно оштетување на раскавицата и би требало да го послуша советот на лекарите. Така. Препораката која што секако е дадена од стручните лица. Добар ден и за следниот гледач, повелете. Ве слушаме и вас. Сум оперирана, оперирана кичма. Веќе 3 години. Диагнозија параплегија. Еве 3 години како сум оперисана, е сега ми е многу тешко, тука моги плешките, тоа пршлини, главата нагоре, имам многу болки и не можам да одам со ортопедски. Помагала сум и така сакам да ми каже доктор, да го прашам, исто и колената, двете колена ми се отечени и ми многу болат. Добро, никогаш како податоци може би и ни се малку, ама барем совет и препорака така што не би можел тука да одговорам апсолутно ништо заради тоа што колку што разбрав пациентката е оперирана во предлнорбетниот столб заради не знам што, но на крајните последици се параплегија, што значи дека не е во можност да ги движи долните екстремитети, така да не е мој фах, не можам стварно да. Така. Колената што спомена од отоците, болките, тривали нешто да. Отоците најверојатно не се само на колената, него се на целите долни екстремитети заради тоа инактивитет, значи не може да за движење на екстремитетите, така да. Така, да. Но како и да е кога би требало да се обрати кај операторот кој што извршил операцијата, да. Добар ден и за следниот гледач, повелете. Добар ден. Јас сум на 68 годишна возраст. Пред 3 месеци имам вештачко колено. Па ме интересира колку време ми треба, пошто пред 3 месеци ја уште не можам да одам стабилно без помагало. Добро. Генерално не постојат правила кои што кажуваат кога пациентот може да оди без помагало. Се е тоа индивидуално. Так. Се зависи од спроведената физикална терапија, се зависи од
толерирањето на пациентот на новиот дел во телото, да речеме условно кажано. Така да не постојат некои генерални правила и не може паушално сега да се даде некаква проценка кога пациентката би се ослободила од помагалото. Секако дека со поинтензивна физикална терапија, банско-физикален третман, пациентката побрзо би се ослободила од помагалото за движење. Така да. Така. Секогаш и повторно се надоврзуваме и се враќаме на она интервенцијата како интервенција ќе се направи. Интервенцијата е само почетокот, само така, почетокот на лекувањето. Тоа се состоја многу долготраен процес кој што само почнува со оперативната интервенција, понатаму продолжува со рехабилитација, со спроведување на одредени протоколи кои што се даваат од страна на и на операторот и од страна на физијатрите за понатамошниот тек на животот, така да генерално. И трпението, да не се губи да, трпението, да. Така? Ние сите сакаме веднаш, така да се... Што не завршена оперативната интервенција, знаете, се зависи, во многу зависи должината на рехабилитацијата и од тоа колку треба проблемот предходно, пред операцијата. Знаете, так, сега, так. Не може да се очекува да... Колку време нешто се оштетувало, да, ако пред оперативната интервенција пациентот не бил во состојба да ги свитка колената условно кажано повеќе од 20 степени, не може да чекуваме веднаш после операцијата он да иде со комплетното виткање на колената. Така, значи тоа е потребен период за рехабилитација кој што генерално секогаш е индивидуален, никогаш не е строго препишан математички. Така. И уште едно јавување да го слушнеме и следниот гледач. Добар ден и за вас, повелете. Канал 5? Да, веќе сте во визита вклучени, повелете. Само да го поздравам докторот денеска ме пушти од. Добар ден. Така, да, ве слушаме. Само да го поздравам докторот, денеска ме пушти. Прекрасен доктор. Се што кажува е одлично. Само тоа можам да кажам. Добро, ви благодариме за јавувањето и нели ќе ги следите и ќе ги применувате препораките што доктор Настов понатаму ги упатил и до овој пациент и до сите останати кои што... Тој е токму пациент кој што, како што правевме одреден тип на трансплантација. Значи не е тоа трансплантација со стем клетки, него е трансплантација со коскено-рскавични цилиндри. Так. Така да, тоа е еден од типовите на трансплантацијата кој што се работи. Така, не е само ова трансплантација болница. За која денеска зборуваме. Ние генерално ги работиме скоро сите типови, не можам да кажам сите типови на трансплантација, но од она што него работиме, повторно сме зависни од техника, од апаратура и од достапност на одредени типови на лаборатории. А тоа е трансплантацијата со автологни хондроцити, која што бара уште поголема логистика и уште поголеми финанси. Така да се надеваме дека во иднина би може... Некој догледно време или во иднина дан ќе се применува. Споменавме кои фактори одат или не одат во прилог така пациентот да може да кај него да се направи трансплантација на рскавица, односно ограничувањата. Возрасте, споменавте, уште неколку кои што се главни и секогаш во предвид се земат. Како се изведува самата процедура? Оперативната процедура е отворена хирушка техника, која што скоро секогаш, не мора да биде, но скоро секогаш е во склоп на предходната припрема на самата оперативна техника се изведува серија на испитувања, магнетни резонанси најчесто, кои што може да бидат обични магнетни резонанси, така наречени нативни, но многу често ги користиме и така наречените МР артрографии. Значи тоа се магнетни резонанси во кои што при кои што се вбризгува контраст внатре во самото колено. И за среќа тука имаме прекрасна соработка со нашиот рентгенолошки оддел во болницата и ги добиваме и експресно и ги добиваме многу квалитетно тие снимки кои што многу ни помагаат во предоперативната припрема за ваков тип на интервенции. Интервенцијата инаку е класична отворена, значи хирушка техника каде што се доаѓа се отвара колениот зглоб или било кој друг зглоб сега нели правиме муабет за било кој зглоб, значи не може да се изведува минимално инвазивно со така наречените артроскопски техники заради сложеноста на самата процедура. А и во склоп на таа отворена техника, значи се трудиме да бидеме максимално внимателни кон почитувајќи биологијата на самото колено, на самиот орган, на самото ткиво. И значи
во условно кажано, во максималистички услови се трудиме да бидеме минимално инвазивни, ако може тоа така да се дефинира. Колку што може. Да, колку што можеме да бидеме, така да ги модифицираме самите пристапи, за да тоа биде што е можно по-комотно за пациентот во раниот постоперативен период. Инаку, самата техника подразбира, значи, предходно вадење на одредена количина на крв од, значи, венска крв пред воведот на анестезија, во анестезија на пациентот, која што крв понатаму се користи за преработка и од истата се добива така нареченото фибринско лепило, кое што го користиме во текот на процедурата. Потоа по воведувањето на пациентот во анестезијата, која што може да биде дали спинална или значи од пола надоле или може да биде целосна, тоа е веќе работа на проценка на анестезиолозите и во договор со самиот пациент. Значи, по воведувањето во анестезијата, пациентот се пристапува кон земање на коскената срцевина. Значи, одредена количина, најчесто взимаме меѓу 100 и 120 мл коскена срцевина, која што се взима во процедурите кога оперираме колено, се взима директно од проксималниот дел на подколеницата. И истата таа понатаму се преработува во одредена апаратура која што мора да биде нели присутна и се преработува во таа апаратура и од неја се добива концентрат на така наречени матични клетки кои што се добиваат од коскена срцевина. Постојат и други начини на добивање од масно ткиво и од крв, може од периферна крв, но бидејќи се работи за млади особи, значи рековме до 40 годишна возраст, кои што имаат добра концентрација на матични клетки во коскената срцевина. Наша одлука беше да работиме со матични клетки кои што се взимаат од тука. По преработувањето на тие клетки и концентрирањето нивно во одреден шприц и припремата на самото оперативно поле, ја се, не знам сликите дали можеме и сега да ги погледнеме, да. Еве од режија ќе ни ги пуштат, па сега ќе видиме и редоследот како ни, ама ќе ни објаснувате, не? Ова на долната слика сега е... Да. Значи, на сликата го гледаме дефектот, значи ова е последниот пациент кој што го опериравме, ставено е ориентациона, значи сантиметар да се види дека тоа е некаде околу 5,5 до 6 см дефект на 2 см. Бидејќи значи и колкаво е оштетувањето и какво да, е, колко е запатен. Да, затоа што сме ограничени со користењето на така наречените колагени мембрани, значи ограничени сме со големината за што тие доаѓаат предходно спакувани, значи фабрички, така да не можеме тоа многу да продолжиме. Ова е ова што го спомнавте предходно, така. Од проксималниот дел на подколеницата, значи се взимаат два вакви шприца од по 60 мл, со маркер на сликата е обележен дефектот и веќе припремен се гледа свежо крварење од коската што се наоѓа под раскавицата. Значи ова е веќе скоро завршена припрема. Овде е малку матно, но она што се гледа како парче ткани на кој што е зашиено, тоа е фактички таа колагена мембрана која што најпрво се шиена околната здрава раскавица. Ова е веќе моментот кога е аплицирана комплетно, значи комплицирани се матичните клетки и се гледа црвеното исполнување под самата колагена мембрана. И пред да се пристапи кон оваа фаза, го користиме фибринскиот лепак за условно кажано дихтување на самата мембрана на околната раскавица, за да не дојде до разливање на матичните клетки низ коленото, него за да бидат концентрирани само на оно место каде што ни треба. Каде што е потребно. Да. Так, ги видовме така, веќе и ги објаснивме, да. Се работи на неколку фронта, можеме така да кажеме. Да, хирургот е тука, нели? Меѓутоа, да, екипата која што целосно е вклучена во... Затоа, логистиката е многу важна во ваков тип на интервенции, заради тоа што и ние не можеме да се пофалиме со некој огромно искуство сега во наши услови, да речеме. И заради тоа користиме помош и од колеги од соседството, кои што се едуцирани и обучени за работа со апаратурата која што ја имаме, значи во која што ја користиме за концентрација на самите матични клетки и за продукција на тоа фибринско лепило кое што го користиме. Така да генерално се трудиме со текот на времето да едуцираме и собствен кадар, заради тоа одреден персонал од нашата болница оди на едукации во Белград, кој е најблизок центар и од каде што доаѓа колегата кој што работи со машините, инаку колегата не учествува во хирушкиот дел, значи него учествува само во работењето со апаратурата, значи фактички со припремата на клеточните концентрати, значи за матичните клетки и
и фибринското лепило. Така, да. И од како веќе ќе се изведе интервенцијата? Тоа е она почетното како што нели споменавте предмалку, а потоа веќе следува период. Тоа е најлесниот дел, тоа е најлесниот дел за пациентот. И најкратко барем... кој што трае, така да, можеме да, да кажеме. Тоа е дел што е најлесен за пациентот, заради тоа што пациентот или е во рековме локална некоја спинална анестезија или е во целосна анестезија па спие и затоа тоа е за него најлесниот и најкраткиот дел. И после тоа почнува она што фактички ги плаши сите пациенти, а тоа е периодот на рехабилитација, кој што кај овие процедури, конкретно во овој случај што го видовме, бидејќи се работи за така наречена оптеретувачка површина, значи тука се работи за оштетување на дел од бутната коска кој што учествува во колениот зглоб, кој што се наоѓа, видовте, тоа е огромен дефект, кој што е комплетно на така нареченото оптеретувачки дел, каде што при секое газење, при секое движење, пациентот го чувствува, да. И, значи, во оваа фаза, кога се направи трансплантацијата, забрането е оптеретување, значи не е дозволено оптеретување во следните 6 до 8 недели. И се зависи од тежината на пациентот. Што е тој поблиску до она... до најбодимас индекс од 32, ќе иде поблиску до 8 недели, што е пониско од тогаш ќе иде до долната граница 6 недели. Тоа е оној период во кој што дозволуваме клетките кои што ние сме ги имплантирале во дефектот, дозволуваме да си го завршат својот биолошки процес на размножување и постепено процесот на нивно, така наречено, диференцирање, заради тоа што ние ставаме клетки кои што... може да тргнат во еден или во друг правец во однос на нивното диференцирање, односно така да во зависност од местото каде што ќе ги имплантираме и од условите кои што ќе им ги создадеме, тие се диференцираат дали ќе станат коскени, дали ќе станат раскавични, дали може да станат хематопоидски, односно крвни клетки. Сакам да кажам дека од тие клетки може да се добијат најразлични ткива и токму таа процедура е и процесот на рехабилитација е во тој правец да им помогнеме во нивното диференцирање, да се издиференцираат во едни хондроцити, односно во едни клетки кои што значат клетки на здрава рскавица. На здрава рскавица. Тежината ја споменавте и како предуслов предходно, меѓутоа одржување на телесната тежина и во периодот да, видите, на рехабилитација е многу важно, во така? Тој период на рехабилитација, особено кога не е дозволено оптеретување на ногата, пациентите заради тој дискомфорт кој што го имаат во првите неколку недели, не се многу волни нели за раздвижување, за движење, повеќе се во постела. Нормално секој пациент опериран многу посети, многу понуди носење на така да. Доаѓа до постепено покачување на телесната тежина. Така да тоа е многу битен фактор затоа што и не е идејата да пациентот имал body mass index 30 и на првата контрола дојде тој веќе се качил на 32 или 33. Тоа е веќе лош прогностички знак. Не заради друго, заради тоа што со тоа нагло покачување на телесната тежина доаѓа до покачување на одредени фракции во самата крв, значи на маснотии одредени кои што не влијаат поволно на диференцирањето на клетките кон хондроците, односно кон здрава рскавица. Така, да. Значи, потребна е и добра психолошка подготвеност и на пациентот. Секако, со работка, значи, секако со хирургот. Не во сериозните центри кои што се занимаваат во голем број со оваа рскавица, посебно во Соединетите Американски држави, значи во склопот на припремата обавезен е и не само разговор, него обавезни се сеанси кај психолог. Така, така. Заради тоа што многу е важно кај овој тип на интервенции да се дознаат точно очекувањата на пациентот од самата интервенција. Значи, ние не можеме да му ветиме на пациентот дека после интервенцијата ќе биде како никогаш да немало никаков проблем со коленото. Но, она што можеме да ветиме, условно кажано, нема тука никакви ветувања, него она што можеме да му го понудиме на пациентот е дека ќе пружиме шанса да тој дефект, значи тој дефект на рскавица кој што го има, го пополниме со нешто што е најприближно до неговата родена рскавица, вродена рскавица, така, со која што е роден, и како последица на тоа да очекува може би не 100% враќање кон предходните активности, но некои реални очекувања од 70 до 90%. Ама и тоа би било добро и доволно, така, бидејќи она како се не вие предходно сосема, имале, така, или како што велите, толку мака виделе со болката. Ова не се прави кај плитки дефекти, значи, кои што прават благ дискомфорт кај пациентите, него ова се прави, овој тип на интервенција се прават кај пациенти кои што имаат голема мака, каде што имаме комплетно уништување на рскавицата, каде што нема ништо друго
следно, освен, да речеме, протетска замена на зглобот. И кога сте поминале ни сето тоа, и со болка, и со нарушено секојдневие, и извршување на обврските, веројатно секој малку битно е по-сериозно би пристапил како пациент. Да се сретнат некаде очекувањата на пациентот, со можностите на процедурата, со можностите на самата техника, така да... Заради тоа е потребен тој психолошки профил и психолошка поддршка. Така да. И кога сето тоа ќе биде исполнето, така, односно исполнето, кога ќе се исполнат очекувањата и на пациентот и на хирургот, она што како придобивка и како позитивен ефект се добива од после извршената трансплантација на рскавица е... Тоа е најголемото задоволство за хирургот, кога на контролната снимка која што се прави, едната се прави на 3 месеци, другата на 6, кога ќе видиме комплетно препокривање на дефектот со нова рскавица и кога пациентот ќе почне да се жали на големината на хирургскиот рез, ќе почне да се жали на некои други проблеми, кога фактички ќе заборави. Кога тоа ќе почне да пречи, значи веќе е завршена добро. Тоа значи дека пациентот е задоволен и постепено заборава на проблемот заради кој што дошол. Да. Така, да. Останува естетскиот дел на дворишниот, така, да. Меѓутоа има решение и за тоа. Во следнава година, нови пациенти, нови така? Пациенти, нови. На кои што... Веќе имаме некаква си вейтинг листа која што... се трудиме да им удоволиме и на пациентите и на фондот. Така да. Правиме некаков баланс. Так. Но генерално еве при самиот крај препорака до сите нас доколку ја почувствуваме болката, доколку почувствуваме некаква промена, навреме да направиме преглед, ама и во исто време и да се чуваме од најразлични повреди. Посебно оние кои што и професионално и рекреативно со спортот се занимаваат. Чувањето од повредите не може да важи за оние кои што професионално се занимаваат со спортот. Да, постојат програми и протоколи за превенција на повреди како кај рекреативци, така и кај професионалци. Се надевам дека тоа во овие, да речеме, спортски клубови кои што се формираат, теретани, атлетски здруженија, дека тоа се почитува и дека тоа се прави на редовна основа. А во однос на останатата популација е битно да се слушаат сигналите што телото ги дава. Значи, не секогаш треба да чекаме да се појави болка. Значи, многу често пациентот кога ќе дојде, ко прашуваме, а ова стругање во коленото колку време, тоа е веќе 5-6 години, него болката е сега. Значи, сакам да кажам дека сите тие суптилни симптоми, доколку сме воњни да ги препознаеме, односно доколку знаеме дека треба да ни алармираат за нешто, би требало да не доведат, ако ништо друго, до матичниот лекар, кој што ќе ги направи во основните испитувања, а понатаму и до некој повисоко ниво, ортопед, травматолог или било кој што се занимава со таква проблематика. А оние пак што рекреативно, со каков било спорт или активно се занимават, некако да си се проценат самите себе си доколку можат, така? Знаете, Видеќи во последно време, навистина имаме голем број на луѓе кои што сакајки некако екстремно да влезат во сите тие спортови, со многу повреди се соочуваат. Има препораки, генерално, сите тие светски здруженија на ортопеди и травматолози имаат препораки за одредени типови на спортови за секоја возрастна категорија. Оно што како генерална препорака важи е дека не се препорачува, значи не се забранува, нормално не може да се забрани, но не се препорачуваат контактни спортови над 45 годишна возраст. Е, сега контактни спортови спаѓаат фудбал, кошарка, ракомет, одбојка, иако во одбојката нема директен контакт со противникот, но за контактни се сметаат сите оние спортови во кои што постои нагла и ненадејна промена на правецот. Така да тука би бил и тенисот, но сето тоа со соодветна припрема, значи со соодветна физичка припрема, значи како во однос на кондицијата, така во однос и на познавањето на своето тело и со впуштање до онаа граница до која што телото ќе почне да дава некакви симптоми. Така, да. Ви благодарам што ни бевте денеска гости. Благодарам на поканата.